Пита некни еден тука: „Абе, Миле, читаш ли книги, бе?“ „Е, не. Абе, као мал ми беше омилена лектира Алиса у земја чуда. Секогаш сум се прашувал, абе, која е таа земја на чудата, абе, мајке му га спали, бе. И веруј или не веруј, откако џандар станав, абе, се просветлив, ми се отворија тоа чакрите и сватив која е таа земја на чудата, абе. Па Македонија, бе, таа земја на чуда и на народ без муда, да тука има такви чуда, што и самиот Исус би се посрамил, бе.“ А? Какви? Абе, извини ти, какви чуда? Абе, тука, рецимо, полицајка на се степа со пајакот, бе. Па пајакот беше прогласен крив, така? А, сврц. После, рецимо, абе, памтам еден премиер. Да, еден премиер мина пет. Пет граници е баго. И у гепек. Никој не отвори гепекот да го најде, бе. Како е? А, чудо. Друго чудо. Трето чудо. Памтам исто така, е баго еден службеник на ЕНО, бе. Влезе у трезор таму, 1,5 милион евриќи. 1,5 милион евриќи си зема, лева рака, десен џеб. И ништо не памти, бе. Амнезија добија. Не памти кај се парите, што се со. Не, не памти. Еден друг премиер ја продаја државата, бе. Абе, ене у Дубај, кур му е двор му згради, гради, бе. Првиот премиер кога ќе се присетам така, бугарин стана. Ха, а па сега па, а па нас не убедува дека и ние сме биле бугари, бе, баго. Е, мајке му га свалим ја, не. Градоначалничката Соколешка одат у Чаир, кај УЧК, и ги растепува, еј. Ги растепува градоначалничката.